Значи, Европската комисија и КАН не употреби широка коалиција, а велат широка поддршка. Поддршка. Сега прашање кој како си ја подразбира. Да. Јас ја подразбирам дека најшироката можна е и ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ во иста влада, како што беше 2001. Дали сме во толку трагична ситуација како тогаш и еве нас сами не ни текнува, тогаш сами се организираа и сами ја направија четирите партии таа широка коалиција. Сега никој не ја форсира, никој не ја ни сака и ја не верувам дека може да се случи, се слагам дека нема да ја биде. Ама исто се слагам дека е заради незрелоста за која зборуваше Агим Јонус. Бидејќи во Германија, на пример, таква функционира. Меркел е од нивното ВМРО, министерот за надворешни работи е од нивното СДСМ. СДСМ. И еве неколку години веќе се во коалиција голема. И функционира, ама ние не сме на тоа ниво или зрелост или разбирање или колаборативност или толку сме се поларизирале да тоа сметам дека во моментов невозможно. Хан вика, ама Хан ни порачува вика нешто широка друго. Поддршка, ако можете направете го тоа, зашто тоа ќе треба за пристапните преговори. Дали ќе се дојде, никој не го спомна прашањето на името и не верувам дека уопште се разговара во оваа рунда. Дали ќе дојде време за тоа да се реши и тогаш ќе биде таква влада, може ќе има основа да го отвори тоа прашање, да го реши. Ама јас не верувам лично дека ќе се случи такво нешто и кога е така, тогаш било каква следна влада.